Но во декларацијата пишува, дури ако имам со мене, пишува дека мора да се промени уставот во смисла на нагласување на албанскиот јазик. Не мора да се промени уставот за тоа. Не, не. Во уставот ви пишува 20%. Јазикот на 20%. Барањата на албанците е тие 20% да се трне да се стави албански јазик. Што е многу логично, зашто секој би бил навреден, ако знаеме за кој јазик се работи, да биде пишено со бројки или со нешто што асоцира на нешто. Значи, ја имам декларација овде, можам да ја прочитам, не е важно. Да, според тоа што кажа и дури и мандатарот, ќе биде измени на закон, закон што го зборуваат и тана. Но, имам прашање. Но мислите дека Али Ахмети ќе се повлече од тоа дека во уставот треба да се смени па ја ви велам дека не смее да се повлече од тоа да инсистира да уставот се смени и тие и втора се повлекуваат. Од се повлекуваат што? Конкретно тоа барање. Дека треба се смени 20% да се нагласи дека тоа е албанскиот јазик. Тоа ја го неам слушал. Можда сум го пропуштил. Не јавно дека... да кажа дека се повлекуваме. А не го реализирале друго. Според... Па не го реализирале затоа што ви треба 87 глас, тоа што вие го кажувате. Па имаше едно време со ВМРО да помене. Ја не реков дека ќе го смени. Едно време го имаше со ВМРО да помене. Океј, можда не успеле. Не, затоа ви велам. Ја ви велам дека он не сме да се повлече. Дали ќе го реализира? Фактичка